Здраво, вие слушате Радио Канал 103, а ова е 32-то издание на емисијата ТВ 103, односно специализирана емисија на оваа радиостаница наменета за анализирање на актуелни и предсе квалитетни ТВ серии, за кои што секоја недела посветуваме по една епизода од оваа емисија, специализирана за една ТВ серија, а денес ќе ви говорам за еден прекрасен феномен, кој што се случи во рамките на ТВ сериите, затоа што се однесува на една карактеристика која постепено ја губиме во овој ладнокрвен и лицемерен свет, а пред се тоа е добродетелството, кое протагонистот на оваа ТВ серија го практикува, за која ќе ви говорам, не баре е негова религија. Класична приказна за назначен предводник на отпишаните, односно маргиналците во надпреварувањето, кои што кога ќе ги научат поидовните точки на соработката и меѓусебниот респект, ќе започнат да постигнуваат и значителни резултати и на самиот терен. Серија предводена од лик кој е фрлен во длабокото, но никогаш не престанува да блика со оптимизам и спретност за надминување на секој предизвик кој ќе му се појави на среде патот кон успехот. Станува збор за серијата Тед Ласо, која што минатата недела се закити со Златен глобус за најдобра машка улога во комедија, кој заврши во рацете на предводникот на серијата Джейсон Судакис, што верувам дека ќе биде едно од многуте достигнувања кои ќе ги освои пред се оваа серија во предстојниот период. На почетокот на емисијата слушнавме три композиции кои што се наоѓаат на прекрасниот албум Houdini, односно композициите Elizzy, Going Blind и Honey Bucket. Станува збор за песни кои што се составен дел од албумот на Melvins, односно Houdini од 1993 година, петтиот долгосвиречки албум, кој што е издаден по истоимениот, односно Lysol од 1992, пред Prick од 1994, значи се наоѓа помеѓу овие два албуми, издаден е за Atlantic Records, на него свират Бас Осборн, Lorax и Dale, кои што имаат создадено еден сладжерски постамент, кои, иако се родоначалници на модерната алтернативна музика, иницирана од крајот на 80-тите години, тие се приклучуваат на гранж бранот со нивниот петти албум, иако тие имат големо влијание за создавањето на тешките рифови по кои е препознаен самиот жанр, кои се присутни на ова ремек дело, како што можете да слушнете, на кое наводно и Кобейн е подпишен дека продуцирал нешто, иако Бас има изјавено дека Кобейн во тој период не ни знаел каде се наоѓа, не па да продуцира некоја си песна, меѓутоа ете подпишан е како соработник за ова дело, на кое што се гледа моќта која што ја има рифот со собствена дум тежина и бизарна лирика која што краси ова прекрасно албумско старување. А во продолжение ќе ја слушнеме композицијата Ashes in the Fall од Rage Against the Machine. Традиционално преслушуваме по една песна од Rage Against the Machine, од нивната дискографија, заради тоа што сте безобразни и тешко ви е да носите маски, а немате проблем да си правите лице едни на други. Така што додека не ви дојде памет, ги слушаме Rage Against the Machine во ТВ 103, преслушуваме композиција од албумот The Battle of Los Angeles, односно, како што веќе ви напоменав, Ashes in the Fall. Потоа ќе слушнеме најавата и за самата ТВ серија за која што ќе ви говорам. Така што, доколку сакате да погледнете како рагби тренер ќе го предводи англискиот фудбалски клуб, тогаш вие сте на вистинската фреквенција која понира од сферата помеѓу појавното и магинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, нудејќи можности за одгатнување на енигмите на постоењето. Јас сум Златко Јелески, а ви останете вклучени. Започнува програмата на ТВ 103. Вие слушате Радио Канал 103. Ова е 32-то издание на емисијата ТВ 103, посветена на ТВ серијата Тед Ласо, која што представува американска комична стриминг ТВ серија, која што е создадена од страна на Бил Лоренс, Джейсон Судакис, Джо Келли и Брендон Харт, кои што имаат работено на голем број на комични ТВ серии низ годините, започнувајќи од Spin City до сериализираниот Rush Hour, до Cougar Town, имаат работено скетчеви за SNL, како и ТВ сериите Scrubs, Detroiters и How I Met Your Mother.
Ted Lasso е серија која што имаше својата премиера на Apple TV Plus стриминг сервисот, која кога на 14. август ги објавија првите три епизоди и експедитивно беше објавено дека ќе биде продолжено во втората сезона, која ќе броји 12 епизоди, и во октомври минатата година беше објавено дека ќе има и трета сезона. Така што серијата ќе се одржи само три сезони, поради тоа што Джейсон Судеки се презафатен со ангажмани. Потоа, првата сезона број 10 получасовни епизоди, што значи дека ќе ви бидат потребни 5 часови за да ја изгледате во целост, и верувајте ми кога ќе ви кажам, тие 5 часови кои ќе ги одвоите за бинжање на Тед Ласо никогаш во животот нема да ги зажалите. Ќе ви биде мака што нема да може да ја погледнете повторно за прв пат серијата. Ја се изгледав во еден здив, во едно седнување, и ако сакав да ја раздвојам на половина, но кога сватив колку е квалитетна, ништо друго не правев таа ноќ, воопшто не жалам и не секавам за тоа. Потребна доза за враќање на надежта во светот дава серијата, која што се емитуваше од 14 август до 2 октомври, односно во тек на 2 месеци. За стриминг сервисот Apple Plus ви говорев уште во првата епизода на TV 103, која на план беше обработката Defending Jacob. Меѓутоа, минатата година има наплив на квалитетни комични ТВ серии, како Little America, Mythic Quest, односно Raven's Banquet, Trying, Little Voice, продуцира и високопрофилни филмови како On the Rocks, Paul Flowers, Wolf Walkers, извинувам, Palmer, и одличните документарни филмови Beastie Boys Story, Boy State, Bruce Springsteen, Letter to You, Fireball, Visions from Dark Worlds и најактуелното Billie Eilish, The World's Little Blurry. А во најава им се Severance, Pachinko, Foundation, Lacey Story и филмот Cherry. И во најава секако им е априлската ТВ серија The Mosquito Coast. Много ми е жал што во ТВ 103 не постоеше емисијата кога беа емитувани For All Mankind и The Morning Show, затоа што дефинитивно ги исполнуваат критериумите и квалитетите пред се за да заслужат засебно издание на ТВ 103. Може би некогаш во иднина ќе има навраќање на нив. Меѓутоа, Apple TV Plus прават високопрофилни ТВ серии со познати актери кои што ги земаат, меѓутоа бираат и квалитет да имаат во напишано на самите страници пред да се нафатат да ги продуцираат. Во серијата станува збор за тренерот на коледж рагби тим во САД, односно од САД, односно Тед Ласо, кој што е глумен од Джейсон Судакис, кој по успехот на неговата екипа е најмен да биде тренер на фиктивниот англиски фудбалски клуб премиер лигашот AFC Richmond, со цел да го упропасти тимот, затоа што неговата собственичка Ребека Волтон, глумена од Хана Уидингам, по разводот со незиниот превртлив сопруг, сака да му го уништи неговиот омилен клуб, за чија што цел нели не е потребно многу, затоа што клубот веќе постои, во него постои значителен јас помеѓу фудбалерите и не е во, баш во добра состојба рангиран на табелата, кој фудбалери пред се кои што не се поднесуваат еден со друг, и односно значително е нарушена хармонијата помеѓу нив, што па и се рефлектира и врз нивната игра на самиот терен. Капацитетот на стадионот е исполнет на стапите, меѓутоа луѓето живеат за самиот клуб, односно жителите на градот уживаат во него и не баш секого би дозволиле да биде на врвот, односно биде челник на тимот. Капитенот, например, на тимот е играч кој што се ближи до пензионирањето, но е во постојана борба со 23-годишната самобендисана звезда на тимот, кому под ниво му е, нели, да се дружи со останатите, па дури и да ја подаде топката на сред терен, сметајќи дека да не се неговите, нели, голови, нема да бележи тимот успех, така што голема е дискрепанцата во помеѓу играчите во тимот, кој е составен од купени играчи од сите континенти, кои тренерот, нели, мора да ги постави во една хармонична ситуација, да ги избалансира, да им биде надофат на сите и да може да им помогне да бидат подобри личности од тоа што се, односно да ги подучи на заборавените начела на соработката и пред се меѓусебната почит, која што е дефицитарна во тимот. Токму овие добронамерни и добродетелни аспекти за кои се заложува Тед Ласо се дијамантите кои ја красат серијата, затоа што секој од фудбалерите си живее во собствен меур на свет во кој нема место за другите, го храни
егоизмот на штета на соработката која што треба, нели, да ја воспостави тимот доколку сака да постигне значителни успеси на самиот терен. Тоа не значи дека те днес се соочува и со тешки одлуки во и во поглед на неговиот предстоен развод, како и кон одбивноста од која што ја добива континуирано од фановите на клубот кои што не го прифаќаат и не го сакаат американецот да ги предводи нивните миленици, па затоа го нарекуваат со погрдни имиња, дури и ќе успее да ги реконтекстуализира овие ознаки кои што му ги даваат на за неговите надимаци кои што ги добива во позитивен смисол, како што тој потенцира во една ситуација како во 80-тите, тоа што лошото се претворало во добро, односно со скандирањето на неговото име од трибините, една прекрасна сцена. Потоа имаме женски ликови кои што треба да согледаат кои се вредностите кои што треба да ги поседуваат нивните избраници, а не слепо да се лепат на богатите и плитките славни личности, лошите момци пред се. Серијата допира до значењето на пријателството, меѓусебната почит и поддршката и разбирањето кои ќе има свој зародиш во мигот кога ќе пристигне Тед во Англија. Тој има намера да ги придобие сите со еманирањето на неговата добрина, успевајќи да ги скрши и најнамќорестите ликови кои даваат најголем отпор, без разлика дали се новинари или па играчи или па самиот членови на раководниот тим. Серијата се базира на рекламните ТВ скетчови кои беа искористени како промо материјал за премиер лигата која се емитуваше на NBC, кои се урнебесни и не смееше да остане само на нив, туку требаше да се елаборираат во форма на подолготрајно дело. Ќе имате можност во текот на емисијата да слушнете неколку од нив, па одлучете сами дали ќе ви биде смешна серијата за гледање врз основа на исказите кои што ќе ги слушнете во нив. Скетчевите датираат од 2013 година. Pilot, Biscuits, Trent Cream, The Independent, For the Children, Ten Lines, Two Aces, Make Rebecca Great Again, The Diamond Dogs, All Apologies, The Hope That Kills You. Тоа се насловите кои што ги означуваат самите епизоди на оваа серија. А уште во јануари оваа година започна со снимање втората сезона, која се надевам дека нема да биде попречена од COVID пандемијата и ќе ја добиеме во текот на оваа година, за да ни го разубави секојдневието и да ни внесе малку надеж во овие апокалиптични денови. Серијата се појави незабележително, затоа што многу мина, вклучувајќи ме и мене, имавме предрасуди дека спортска драма не би можела да ни го задржи вниманието, но со ширењето на добриот збор кој го применува на дело ТЕД, дознаваме дека повеќе од потребен ни е еден ваков позитивен лик, не само да биде оптимистичка диверзија од реалноста, туку и да не потсети дека светот станува подобро место за живење само ако внесеме во него добрина и непречено го правиме тој наплив, за да може да го подсетиме циничниот и лицемерен свет кои вредности ги има заборавено, затоа што одамна не сме соработувале, а со пандемијата и физички сме оневозможени за да ја воспоставиме таа соработка. Серија која што почнува со God Save the Queen дефинитивно не може да биде лоша, ако тоа е некаква си музичка индикација на самото дело. Тука ќе направиме една кратка музичка пауза. Во продолжение ќе слушнеме композиции кои што доаѓаат од култниот албум Loveless од 1991 година на бендот My Bloody Valentine, нивен втор долгосвирачки албум изаден за Creation во Британија, односно Sire во САД, изаден по нивното издание Tremolo. Гитаристот Кевин Шилдс комплетно се има внесено во експериментирањето со звукот на овој бенд, поигрувајќи си со гитарските ефекти, со семплови, со лупови, со различен
Штим и репетитивни дронови кои стануваат постамент на модерниот шугейс, односно перфекционизмот одел до таму што Кевин го снимал албумот дури во 19 различни студија за да го добиеме ова одлично дело кое што го имаме денес. Шилд свири со постепено раштимување на гитарата, користи слайд и постојано го вклучува во акција неговото тремало за да биде преце да го добие ефектот на мултиплицирани гитари кои што може да слушнете на снимката со цел да го реобмисли преце свирењето и миксањето на самата гитара. Како практична примена од споделеното ќе ги слушнеме Only Shadow, When You Sleep и I Only Said. Потоа ќе слушнеме една кратка реклама која што беше всушност идејата, всушност местото од каде што се роди идејата за Тед Ласо, односно првото појавување на овој лик за време на најавата на премиер лигата. Потоа ќе се вратам во етер да ви говорам за актерите, актерките, односно улогите кои што ги имаат во серијата Тед Ласо. Уживајте со My Bloody Valentine. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 32-то издание на емисијата ТВ 103, во која што ви говорам за ТВ серијата Тед Ласо. Именно во овој сегмент сакам да ви соопштам кои се пред се актерите и актерките, односно улогите кои што ги имаат во оваа серија, предводена од Джейсон Судекис, кој што го знаеме од Booksmart, од скетчеви на SNL, од The Last Man on Earth, од Downsizing, од Kodachrome, Colossal, The Angry Birds Movie, We're the Millers, извинам, Drunken Buddies, Help Us, The Rocker. Тој ќе се појави исто така во Till Death и El Tonto, односно тој оглуми Тед Ласо, американски рагби тренер, кој ги предводи Wichita State Shockers во втората коледж дивизија. Тој има на најмен пред се да биде тренер на AFC Richmond, премиер лигашот, од рагби на европски фудбал. Иако е јужнак и делува дека е несофистициран, попаметен од тоа што изгледа, затоа што знае како да се справи со луѓето со избувливи темпераменти и може да препознае што кријат пред се под фасадата на нивните идентитети. Обожува да тренира и пред се се грижи повеќе за луѓето во тимот отколку за победите на самиот тим. Иако е олицетворение на оптимизмот, се соочува и со текуен развод од сопругата, која милува да живее во сад, нели која оптимизмот кој што тој го нудел ја гушал. Меѓутоа, Тед е таму кај што е најпотребен и иако е наместен за да го допропадне тимот, тој ќе ја зацврсти структурата во него и пред се воспостави соработка, најпрво со раководството, а потоа и со најтврдоглавите играчи, подсетувајќи ги дека фудбалот е тимска игра која не дозволува себичење. На секоја навреда враќа со добрина од која нема дефанзива. Шармантен е и харизматичен брзозборко, што на ум тоа на друме кај него, но нема ниту една злонамерна коска во неговото тело. Ако може да го придобие Трент Грим од The Independent, може секој да го разубеди, односно тоа е новинарот кој што е тврд орев за кршење. И само да напомнам дека ми е срам од колегите новинари кои што го прашуваа Судакис по победата на глобусите по некое прашање и тоа кој од кое беше поглупаво кое што тој го доби, посебно за дуксерката од фирмата на неговата сестра која што ја носил и прашањата за втората сезона. Едноставно, ова беше срам и за репортерите на Варајет, и за утринските емисии, и за сите тие кои што учествуваа со нивните прашања кои што повеќе беа наменети за тоа во што бил облечен Судакис отколку за самата серија или за глумењето во неа. Едноставно ова беше губење на кое што на време кое што имаше Судакис и барем ако ништо друго што е за утеха, нема само кај нас неуки новинари ги има нив очигледно и во сите бранши и во сите држави. Хана Уидингам, која што глуми во Sex Education, во Криптон, во The Hustle, во 12 Monkeys, Game of Thrones и Les Miserables, очигледно дека од таму е скриениот талент за пеење, ја глуми Ребека Волтон, новата собственичка на AFC Richmond, која го добива клубот по разводот од незиниот сопруг. Таа првично сака да го саботира и руинира клубот, затоа што било единственото нешто што го
сакал незиниот сопруг, но набрзо ќе се огледа дека тој план е инфантилен и ќе направи се што може за да обезбеди поволни услови за работата на Тед. Тед комплетно ќе ја промени со колачињата кои самиот ќе ги пече секој ден и ги носи секој утро кај неа. Незината канцеларија презе ќе сфати дека е незаменлив незиниот помошник и ќе се спријатели со Кили, па ќе добие искрено пријателство и поддршка и за разлика од превртливиот сопруг кој ќе продолжи да го експлоатира клубот за своите потреби додека Тед нели не му се противстави на една борба на Пикадо. Јас би сакал да видам едно развивање на љубовна корелација помеѓу неа и Тед, па макар и тоа и да е кратка, мислам дека секој заслужува да добие дел од добрината на Тед, како што тоа ја доби незината пријателка. Джереми Свифт, кој што го знаеме од Wanderlust, од Downton Abbey, од Jupiter Ascending, од Downhill, од Gosford Park, од Oliver Twist, од Amazing Grace, едноставно долгогодишна актерска кариера има овој актер кој што глуми Лесли Хигинс, односно под лизуркото назначен за директор на фудбалски операции, што и да тоа значи, односно глорифицирана секретарка на Ребека, кој и помага да раководи со тимот, кој е првиот кој паѓа на шармот на Тед и ќе одбие да ги следи наредбите за саботирање на клубот. За него дознаваме дека рока на контрабас во домот и Ребека кога ќе свати колку вреди, кога ќе го загуби, ќе се огледа дека и е потребен тој сојузник да биде на незина страна, иако никогаш нема да му прости што го покривал изневарувањето на незиниот сопруг низ годините, премолшувајќи го пред се на неа, каков пријател е тој. Фил Дунстер, кој што глуми во ТВ серијата Дракула, во The Good Liar, во Judy, во Humans, во Murder on the Orient Express, е Джейми Тарт, односно младиот 23-годишен нападјач во подемот на својата кариера, кој е поземен играч од Манчестер Сити, егоцентрик, паразитот кој го нагризува духот на тимот, чија што нарцисоидно се обидува Тед да ја скрши, со цел нели да го направи да биде тимски играч, меѓутоа ќе биде предоцна и ќе ја заземе функцијата на антагонистот во серијата, односно глумејќи во противничкиот тим, против кого се разбира ќе треба да играат FC Richmond. Бред Голдстин, кој што глуми во Анкл, во Дрифтерс, во врколачкиот Хаул, во Adult Like Skills и Супербоб, е Рой Кент, односно панданот на Джейми Тарт, возрасен играч пред пензија, често е гневен играч од средниот ред, кој победил во Лигата на шампиони со Челзи пред 8 години и од тога живее на стара слава, но има фрлено око на девојката на Джейми, неговиот непријател во тимот, кој не го поднесува пред се поради вниманието и славата која што добија, затоа што е под младокот што ќе го турне него во прерана пензија. Брендон Хант, кој што глуми во Blaise This Mess, се извинувам, A Happening of Monumental Proportions, Key and Peele, и во Horrible Bosses и Weirdo Millers, е коуч Бирд, односно тренерот Брада, долгогодишниот пријател и асистент на Тед, кој што внимателно ги бира своите зборови, но секогаш се прецизни и на место. За него знаеме многу малку, освен дека има неколку обиди за романса со љубителките на шахот. Исто така е многу добро запознаен со фудбалот во Премиер Лигата, колку време и да имал да се запознае пред се со оваа игра, затоа што за разлика од Тед троши време да научи нешто за самиот спорт, тоа е стоицист, кој не е за джабе, е најдобар пријател на Тед и со оглед на тоа што не може да го надзборува, си ги мери искажаните зборови и наменски ги споделува како да се дијаманти на мудрост. Ник Мохамед, кој што глуми во Intelligence, во Кристофер Робин, во Бриджит Джонсис Бейби, во Дрифтерс и во The Martian, го глуми Нейтан Шели, односно човек кој се грижи за опремата на клубот, кој има дефицит на самодоверба, но многу се разбира во фудбал, што на сите играчи во една клучна сцена ќе им ги соопшти суровите вистини за нив во лице, со кои не сакаат самите да се соочат. Тед го нарекува Nate the Great и секојаш ги слуша неговите сугестии за раководење на тимот, што говори нели за степенот на соработка, како што го споставува Тед за доброто на екипата, што секој може нели да придонесе во неа, со оглед на тоа што Нейтан е долго време со тимот, ги знае и силните и слабите страни на сите играчи. Джуно Темпл,
која што глуми во одличниот Killer Joe, Atonement, Mr. Nobody, Palmer, Maleficent, Mistress of Evil, Unsane, Black Mass, Horns, The Dark Knight Rises, Notes on a Scandal и многу други филмови, е Killy Jones, односно фотомоделка која почнува да работи како PR консултант за AFC Richmond и ја запознаваме како девојка на Джейми, но откако ќе се осветли за тоа какви одлуки треба да има, одлики пред се треба да има еден вистински маж, одлучува да биде со неговиот опонент, Рой Кент, кој е во близина на незината годишна возраст и созреаност пред се. А тука го имаме и да не заборавиме Anthony Head, односно него го знаеме од новото стварување Schools Out Forever, од TV серијата The Stranger, од Batman Gotham by Gaslight го позајмува неговиот глас и неговиот вокал во Repo the Genetic Opera, Imagine Me and You, а во најава е неговото пеоање во Let the Wrong One In. Тој го глуми Rupert Mannion, односно неверниот поранешен сопруг на Ребека, поранешен собственик на AFC Richmond, кој немал проблем да ја изневерува сопругата со секоја млада спонзоруша, но некако не му се дава клубот под нејзин посед и бара начини како да се упика назад, меѓутоа тука е Тед за да го блокира. Тренирањето Ласо го споредува со јавање коњи, односно ако ти е удобно, значи дека правиш нешто погрешно. Или пак кога новинарите ќе го прашаат да им објасни што е офсайд, затоа што ќе им одговори исто како што ги поставиле прашањето на американскиот сенат, кои прашале што е порнографија, и нивниот одговор бил ќе ти кажам кога ќе видам. Така што ова се неколку од тие пикантерии кои што Тед Ласо знае да ги возврати со неговите комични изливи, кои говорат пред се за неговата наивност со која што приоѓа на оваа игра. Бројни комични секвенци има во серијата, нема доволно време во емисијава за да ги набројам, меѓутоа Тед има панови за извоз, за секого по нешто, некои се функционални, некои се комплетно дисфункционални, како и самото место кое што треба да го има еден рагби тренер во фудбалски тим. Така што тука ќе правиме на кратка музичка пауза, во продолжение ги слушаме Primal Scream со композициите Moving On Up, со Higher Than The Sun и Loaded, односно три композиции кои што се наоѓаат на нивниот албум Screamadelica, односно издаден 1991 година, трети нивни долгосвиречки албум за овој шкотски бенд, уште едно издание на Creation, односно Sire во САД, иако се препознаени по нивниот инди-рок сензибилитет од предходните албуми, како што е Primal Scream од 1989, меѓутоа на ова издание го збогатуваат својот звучен диапазон со употреба на госпел, на даб и пред се хаос музика. Значи ги слушаме Primal Scream и потоа се враќам во етер да ви говорам за одредени спецификации кои што и поседува ТВ серијата Тед Ласо. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 32-то издание на емисијата ТВ 103, во која што ви говорам за одличната комична ТВ серија Тед Ласо. За самиот крај на емисијата сакам да напоменам одредени спецификации кои што таа ги поседува, именно содржи најава, односно има одлична најава во која што Судаки седнува на трибините и седиштата едно по едно ја менуваат бојата од сино на црвено, испишувајќи го неговото име, што па алудира на самиот процес на кој ги разубедува сите околу себе за способноста за водење на тимот, што е кратка, но сметам дека ефективна најава. Најава треба да има секоја серија според мене и да биде во духот на самата серија која што треба да ја отсликува. Режисери на серијата се Том Маршал, кој што го работи пилотот, кој предходно има работено на Space Force, а финалето го работи MG Delaney, кој што има работено на Powder Room. Преостанатите епизоди ги снимаат Елиот Хагарти, Деклан Лауни и Зек Браф, односно конзистентни се епизодите во контекст на тоа што се снима на истите локации и се користи истата техника за да се има унифицитарен изглед на серијата, да нема некои драстични отстапки помеѓу епизодите. Во контекст на музиката, Маркус Монфорт од Монфорт and Sons, подпомогнат со Том Хауи, свират на акустични гитари, на ксилофони, проследени со перкашен, со
дурски композиции кои што провејуваат во сцените за да ги засилат мелодраматичните аспекти, подпомогнати со пијано и удиралки, трансферирајќи ја и ведрината која што ја содржи сценаристички самата серија и на музичко поле. Ми се допаѓа разноврсната намена на акустичната гитара која што има на овој скор, која што ретко ја слушаме како да биде водечки инструмент на музичкиот скор. Најчесто тоа е пијаното, кој тука е придружен инструмент, добивајќи во неколку композиции дури инди, поп, рок, инструментален вајб, а некаде кон крајот нагласен е и електронскиот бит за засилување на синтвев динамиката, што ќе можеме да слушнеме за крајот на емисијата во неколку композиции кои што одлучив да ги преслушаме за да ја комплетираме ова емисија. Во контекст на сценографијата, Пол Крипс се снима во пресоблекувалните, односно во канцеларијата на шефицата, во собата на Тед, во автобусот и во хотелските соби кога се на гостување или организираат некој бал и секако на самиот фудбалски терен, кој што Пол Крипс ушенеш потенцирам е дизајнерот кој што ги работи овие локации за да се постигне некаква видна рутина каде што треба да бидат присутни самите фудбалери во контекст на фотографијата. Дејвид Ром и Джон Сорепчор на овие локации се обидуваат да го доловат стандардот за преосветлените комедии, кои што бараат ликови да бидат пред се бомбардирани од светло од трите страни, па затоа се снима преку ден или во силно осветлени простори навечер, така што ова е стандард кој што е потребен за да се кадрираат, односно да се забележат сите аспекти на деталите кои што се прикажани и на облеката, а и на самите експресии и на ликовите кои што има кога да бидат во крупен план, меѓутоа најчесто се во среден и во широк. Во контекст на монтажата, Мелиса Мекој и AJ Каталин за 30 минути по епизода успева да создадат засебно течение на действието за тимот кој, иако во секоја епизода се соочува со некој противник, нема да дочекаме да го видиме на терен до последната епизода, но одлично е избалансирана комичноста со мелодрамата. Во секоја епизода има здрава доза на двете, така што за тоа дефинитивно треба да се пофалат монтажерите на оваа серија. Во контекст на костимографијата и шминката, фудбалерите нели си имаат дрескот, како што има и на хуманитарната залава која што се приредува, а само да напоменам во контекст на тоа дека мора да постои некаква градација, доколку во секоја епизода би гледале голем дел од фудбалските надпревари, не би биле толку нели интересни и последните сегменти каде што се борат за обстанок самите фудбалери, така што разбирам зошто има само во последната епизода, меѓутоа тоа не е доволен изговор за да нема фудбал во фудбалска серија. Во контекст на надприродното го нема во рамките на оваа серија, а во поглед на хуморот го има во изобилие. Јас се смеев на секое незнаење на Тед Ласо како се игра фудбал. Посебно нешто е тоа офсайд, со оглед на тоа што ја имаше пренесено лингвистиката од рагби вокабуларот, која е комплетно неприменлива во фудбал. Некои од личните преписки не ми беа толку интересни за следење, а за жал еротика нема, тој луксус само рами ТВ серијата си го дозволи во контекст на комедиите. Во поглед на ефектите нема ни потреба од нив, никој не е драстично повреден за да треба да се применуваат на самите ликови. Поглед на флешбек, има само вербално напоменување на детството, нема визуелно навраќање, slow motion има во фудбалските сцени, употреба на сон, односно халуцинација има првиот ден Тед кога пристигнува во Англија, затоа што око не склопува на летот и тешко ќе се одржува во живот. Во контекст на самиот жанр, сведоци сме на спортска комедија со мелодраматични елементи, а во поглед на стилизираниот јазик се употребува англиски со британски нагласок од страна на англиските актери и пред се латино и мексикански воопшто нагласок со во контекст на фудбалерите кои што доаѓаат од Латинска Америка и секако имаме нели фудбалери и од Франција и од Афричките земји кои што си имаат свој начин на вербализирање на англискиот јазик со неговиот акцент во контекст на земјите каде што доаѓаат.
поглед на недостатоците. Серијата си игра со стереотипите на фудбалерите, исто како што си игра и со сапуницата, односно Пени во романсата, но Тед е толку шармантен што може да го придобие секој гледач со какво камено срце и да е. Јас би сакал да погледам повеќе фудбал од фудбалерите, а некому ќе му пречи, например, сапунските аспекти, но иако ми беше забележлива, не ми пречеа конкретно мене и да преминуваше во патетика, ќе ви посочев, затоа што има горчина под ведриот тон во кој серијата допира до невкусни теми кои не баш детално ги разработува, но се присутни тука под површината. Во поглед на континуитетот на епизодите, задржан е затоа што иако е серија во која што од нив има и засемна проблематика во секоја епизода, но во ниту една не почувствував празен од и секоја ми беше интересна и непредвидлива за следење, така што според мене е задржан континуитетот, а во поглед на градењето на ликовите, голем фокус е предаден на градењето не само на Тед Ласо, туку и на засемните чинители на карактерите кои што добиваат споредните ликови, за кои дознаваме аспекти од нивниот приватен живот, не само професионалната соработка, иако има широка лепеза на ликови, од кои некои од фудбалерите не ни знам која им е функцијата на тимот, дали се одбрана, дали се напад. Дури и во една ситуација добро е што голманите беа посочени дека ќе се заменуваат, заради тоа што не можеа да дојдат ни до реплика за да дознаеме кои се, иако се разликуваат по облеката која што ја имат. Нема простор за да дојдат до нивните 5 минути и пред се начин да се разработи секој од тие 11 мина, па и тие од клупата, но затоа се тука наредните сезони и како што беше посветена една епизода за нигериецот, кој што не се чувствува баш благопријатно во тимот и има носталгија, така може и во наредните сезони за некој од овие дојденци во самиот клуб да има детална епизода која што одредена проблематика би разработила, барем тоа би сакал да погледна. Во контекст на интертекстуалноста, уште во првата епизода се прави компарација со Джоз, односно со All That Jazz, па во секоја епизода забележуваме дека Тед реферира некоја фраза од филмски мюзикл, реферира Fight Club, Field of Dreams, Oklahoma, значи станува дури и интермедијално, со која што нели се парафразираат мюзикли од Бродвеј, така што дебатата за незаслужениот Оскар на Скорсезе и кој е неговиот најдобар филм, мислам дека е прекрасен додаток кој што од нигде никаде се појави во една од епизодите и беше богатството буквално на оваа серија. Е сега, ако се прават референции, односно аналогија, може да повлечеме со Major League од 1989, со бейсбол тимот на Чарли Шин и трите продолженија. Потоа британската ТВ серија The First Team, во која американски играч се приклучува на тимот од Премиер Лигата. Потоа жанровскиот League of Their Own, Remember the Titans, со Дензел Вашингтон, кошаркарскиот Hoosiers, со Джин Хекман и Денис Хопер, The Natural од 1984 на Бери Левинсон, или за бейсбол играча глумен од Роберт Редфорд, Хокеарите од Слепшот од 77, Емилио Естевес во The Mighty Ducks и бројни спортски филмови кои беа постаменти на телевизиите во 80-тите и 90-тите. Во изминатата деценија подзамреа овие филмови, но ова е одлично навраќање на овој концепт кој на Балканот нели го негуваа спортските Монтевидео и трето полувреме, а Тед Ласо ја враќа сентименталната спортска тематика на малиот екран со прикажување на работната етика на малиот тим на аутсайдери. Но ако не се прави споредба на тематско рамниште, рамо до рамо е серијата со, на комична основа со Дейв, Рами и Ентураш, кога би имале нели гостување на познати фудбалери, би била уште подобра и кога тие би се реферирали. Во контекст на атмосферата, да, е смешна, гледливоста е загарантирана, убедителноста е на ниво, без разлика на бурлесност на премисата, која е своевидно делува како плитка развлечена идеја, но си ги наваѓа своите хумани димензии кога ликовите ќе стапат во меѓусебен контакт и ќе се развие дополнителна нишка во контекст на нивното восприемање еден на друг, така што ќе излезат надвор од комфорт зоната и ќе се обидат да
станат подобро битие од тоа што претходно ги установуваме. И тоа овозможува да се воспостави арка помеѓу на самиот лик од тоа што започнува во серијата да огледаме до тоа што на крајот завршува. У контекст на епилогот, без разлика на резултатот, потенцирано беше дека не смее еден тим предвремено да се радува за тоа што фудбал се игра 90 минути до последната секунда, па се надевам дека таа лекција ќе ја научат и фудбалерите. Поглед на еволуцијата, бев несвојствено дарежлив кон серијата, 10 од 10 сметам дека си заслужи, како што напоменав, доколку успее да ја задржи човечката нишка. Со пропагирање на добрите вредности. Додаде дополнително играње на фудбал и присуство на фудбалери од реалност. И до воспоставување на нови згоди и незгоди. Мислам дека наредните сезони во тој случај би биле неприкосновени. Во контекст на продолжението и тоа како ме интересира што ќе се случува во втората лига, во која што нели се наоѓа моментално тимот и се надевам дека повторно ќе се пласираат во премиер лигата, па за на крајот да го освојат шампионатот и да бидат некакво си олицетворение на Лестер од реалноста, како што тоа беше пред некоја година. Така што, ако ви заинтригирав, доколку ја немате погледнато Тед Ласо, а сте љубители на комичните ТВ серии, топла препорака да ја погледнете, заради тоа што мислам дека е повеќе од потребна незината ведрина да ги разубави овие пандемични денови. А во случај доколку сте ја погледнале, се надевам дека ве подсетив на одредени сцени и ситуации кои што пред се сведочат за квалитетите кои што ги поседува оваа ТВ серија. За крајот на емисијата ќе слушнеме неколку композиции работени на Маркус Манфорд и Том Хауи, односно од насловната тема до говорот на Нейт пред фудбалерите, до трчањето на кругови околу теренот и водството кое што Ричмонд го презема, како и оформувањето на пријателството во машката верзија на сексот и градот помеѓу машките ликови, именувани како Diamond Dogs, се композициите кои што на музички план ги рефлектира пред се овие чини действија, кои за крајот на емисијата ќе може да ги слушнете. Вие го слушавте 32-то издание на емисијата ТВ 103 со Златко Јелески, кај што детално ги анализирав погодностите и недостатоците од првата сезона на Тед Ласо. ТВ 103 е уникатен сигнал кој се појавува секој четврток на оваа фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ серии. До нареното издание, гледајте ТВ серии и останете вклучени. Чао, чао.